Во Македонија нема недостаток на протези за колкови, туку недостиг на оперативни капацитети, изјави директорот на Фондот за здравствено осигурување Сашо Клековски, презентирајќи го извештајот за артопластика на колк и колено за периодот 2023-2025 година. Според него, околу 660 пациенти се на листите на чекање. Листите на чекање се концентрирани во две институции, тоа УЦ или Клиничкиот центар и 8 септември, во основа во двете институции каде што се реконструира салите. Земајќи анализата за достапност на колкови спроведени тендери, одговорно можам да кажам дека недостаток на колкови нема, имаме недостаток на оперативен капацитет, односно на операциони сали, и таму се листите за чекање. Клековски посочи дека дел од притисокот врз листите е и поради тоа што пациентите избираат одредени хирурзи и болници, додека во повеќе градови како Струмица, Куманово, Велес, Гостивар и Кавадарци нема листи на чекање за вакви операции. Во 2025 година биле извршени околу 4000 операции на колк и колено, што е раст од 10% во однос на 2023 година и покрај реконструкцијата на оперативните блокови во најголемите здравствени установи.